Од Бога умудрена, блажена старице Матроно, расцветување на тулската земја и прекрасен украс на градот Москва, да ја пофалиме денес верни, блескањето на древната светлина, не познавајќи ја, се просвети со Христовата светлина и со дарот на прозорливоста исцеленија се збогати. Бегалка и странец на земјата беше, сега во пределите на небесниот Божји престол предстоиш и се моли за душите наши. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. На служба за Христа од мајчинската утроба избрана, праведна Матроно, поминувајќи ја патеката на жалоста и неволите, појавувајќи ја тврдата вера и благочестие, на Бога си угодила, затоа почитувајќи го твојот спомен те молиме, помогни ни на нас, за да во Божјата љубов пребиваме, блажена старице. На помош. Амин. Спаси Господ. Спаси. Спаси. Вака, и така сме. Во моментов гледате дел од храмовите посветени на вечниот дом на Света Матрона, Блажена Матрона. Ова е директно храмот каде што се сместени нејзините мошти. Колоната што сега во моментот ја гледате е колона која што приоѓа на надворешната икона на Блажена Матрона, а веднаш позади иконата се сместени нејзините свети мошти. И сосема друга група, од другата страна пак има влез долг, знае да биде и километарски, на верници, секојдневно, кои што имаат со големо трпение и љубов и молитва да придат, да ѝ се поклонат, добивајќи притоа, приносувајќи цвеќе и добивајќи цвеќе, и дознавме дека од цветовите се отстрануваат листовите, дел од цветот, значи се сушат и потоа се пијат, попарени со врела вода за здравје и за исцеление на телото и спасение на душата. Еве, во моментот стоиме пред светата икона на Блажена Матрона, за која претходно ви зборував. Позади зидот, во внатрешноста на црквата, се наоѓа и нејзините свети мошти. Поздрав до братот Драги, кој што, ете, веќе 10-ти ден, навистина воскресе, 10-ти ден, како успешно ја спроведува нашата поклоничка група. Во моментов, значи, сме во Москва и во храмот на Блажена Матрона. Ве поздравувам.